Мислам дека сите ме познавате, бидејќи со вас соработувавме од 2005 до 2009 година. Јас мислам дека се познаваме подобро. Ако нешто не сме завршили, еве, имаме шанса таму дека сме застанале да почнеме и да го завршиме. Имаме доста проекти до сега реализирано и сега подготвено. Имам информација од општинската администрација дека за Сушица веќе водоводот е готов, треба после изборите да се распише тендер и да се отпочне. Тоа е веќе сигурно, во вредност околу 300.000 евра, не ме фаќате за збор толку. 20. Програмата има околу две или три улици што треба да се завршат. Тоа е за Сушица. Значи, после изборот, јас се надевам дека ќе бидам градоначалник, со ваша поддршка ќе бидам градоначалник, ќе дојдам после изборите, ќе седнеме поново, ќе ги разгледаме потребите и приоритетите што се на Сушица, можеме да направиме и измени или дополнување на тоа што треба. Значи, заедничко ќе се бориме да направиме добра Сушица и добра општина Ново Село. Бидејќи јас, како што милувам да кажам, најевропска општина е таа и ние мораме, бидејќи сме на портата на Европа и од Грчка и од бугарска страна. Значи, граничиме со две европски држави, имаме многу привилегии и услови да земеме фондови, европски фондови, бидејќи граничиме со нив, ние имаме најмногу фондови. Јас со моето искуство и мојот тим што го имаме и што ќе го створиме, мислам дека ќе донесеме многу повеќе за општина Ново Село, бидејќи секаде го викам тоа и тука ќе го кажам. Ние почнуваме со 3:0 од стартот за изборите сега. Затоа што имаме централна власт, имаме совет и имаме градоначалник со искуство. Значи, 3:0 почнуваме. Тоа го имаме, тоа е вистина дека го имаме. Треба да го искористиме сите вие заедно со мене и да можеме заедно, организирани и здружени, да бараме да си направиме поарно место за живеење, бидејќи знаеме дека сите се повеќе и повеќе младите ни бегат. Нема други начин како да задржиме, освен да створиме добри услови, добра инфраструктура и мали и средни претпријатија ги поддржиме, да можеме младите на некој начин да ги задржиме тука. Бидејќи место школи треба да правиме старски домови. Затоа верувајте во нас, верувајте во мене, дека заеднички ќе направиме многу промени.